препораката да се вакцинираат и да се минимизираат, да се сведат на нула практично овие несакани случаи е посакуваното сценарио, а тоа може да се направи низа мерки кои што треба да се спроведат. Реков, едно е потенцирање на кампањата за вакцинација, централизирање на истата, водење на една силна робусна кампања која што ќе допре до секој. Тоа го немаме во изминатиот период, а исто така треба да се размислува секако и за начинот на кој што се следат пациентите. Делта варијантата кажав дека е поинаква, кажав дека има многу поагресивна форма, многу побрзо се развиваат симптомите кај делта варијантата и битно е блиско следење на пациентот, кое што ќе биде фреквентно, за да немате брза ескалација на состојбата и после предоцна да делувате кога веќе практично и битката ќе биде загубена. Имаме зголемен број на ново заразени од COVID-19, тоа го покажуваат статистиките на Министерството за здравство. Во меѓувреме, олеснување на мерките. Ноќните клубови почнаа со работа после година и половина и сега сме можеби пред еден есенско-зимски бран за кој што долго зборувавме. Што може да очекуваме еве во вакви услови есен? Превентивните мерки се секогаш мерки кои што ги носите како последни и ќе во насока на тоа да го зачувате нормалниот живот, нормалното функционирање на државата. Не збориме само од здравствен, збориме од економски и социјален аспект, било каков аспект. Ќе се трудите колку што е можно подоцна да ги примените. И тоа го гледаме дека сега е некоја пракса која што ќе биде најверојатно е реализирано во наредниот период кај нас, меѓутоа искуствата од другите земји велат дека неприменувањето на превентивните мерки малку порано ќе доведе до практично многу силен иницијален бран на COVID, посебно со делта варијантата. Пример кој што го видовме во Словенија, во Хрватска, во Германија, па и во Русија, кога практично бројките во рок од 24 часа на ново заразени се дуплираат. Тоа е силен удар за здравствениот систем. Што треба да направиме за да немаме сценарио како минатогодишното? Сепак вие сте доктор. Што би требало надлежните да направат во моментов за да не ни се случи минатата зима, преполни болници и голем број заразени? Прво и основно да се интензивира процесот на вакцинација, да се интензивира кампањата која што ќе ги промовира придобивките од вакцинацијата, да се допре до секој еден кој што има било каква дилема во однос на тоа какви проблеми може да произлезат од процесот на вакцинација, да се изгради еден систем со упатства на лекување, кои што ќе бидат применливи од примарно ниво до терцијарно ниво, кога матичниот лекар ќе треба да направи преглед, кога ќе треба да направи лабораторија, кога ќе треба да го препрати на специјалист, кога ќе треба да го препрати на хоспитализација, секогаш она што мора да иде паралелно со процесот на вакцинација, а тоа се примената на превентивните мерки кои што треба да бидат секогаш адаптирани на епидемиолошката состојба која што е актуелна во моментот и она која што е потенцијална закана, односно ризик во некоја блиска иднина што може да не се случи. Таквиот ризик, таквата блиска закана која што сега ни престои во наредниот период, е наглото зголемување на бројката на ново заразени, која што може да се контролира само низ правилно димензионирање, правилна примена на превентивните мерки.